Во Струмица оваа година нема ниту еден регистриран со ХИВ вирус. За три години во Центарот за јавно здравје во Струмица се регистрирани вкупно седум ХИВ позитивни лица на возраст од 20 до 40 години, од кои 80% се заразени по хомосексуален начин, а останатите по хетеросексуален. Засега нема заболени од СИДА. Пет од регистрираните лица се од Струмица, додека пак двајца се од ХИВ позитивни и се од Валандова. Годинава во земјава се регистрирани најмногу случаи на ХИВ СИДА. Според податоците од Институтот за јавно здравје, во 2019 во земјава има 57 новооткриени. Помеѓу новозаразените само две се жени, а повеќето мажи вирусот го добиле по хомосексуален пат. Просечната возраст е 34, а има и 19-годишни лица и над 50 години. Речиси половина од новите случаи се од Скопје, а инфицирани има и од други 12 градови во земјава. Годинава во државата 700 лица бесплатно се тестирале за ХИВ. Само кај една третина вирусот бил навреме дијагностициран, што е клучно за понатамошниот третман. За 32 години од првиот случај во државава регистрирани се 460 лица со ХИВ СИДА, од кои 104 веќе починале.